Секогаш кога искочам би гледам да не гледам натаму, ама никој не беа. И самиот дуќан излезот ми е према него. Мора да погледнам натаму и да не ќе мора. И да сакам да забравам, не може. Сега се распитувам по секоја информација од што се биле таму и од се, вика дека сам искочил меѓу последните, околу 30-40 минути сам бил внатре. Деко! Побрзо го изгасиме со нешто, има ли така? Буквално горе! Ова е супер, горе одма, брзо. Идете надвор, ќе се вратим. Идете надвор, сите надвор! Само што дојдев до вратата и реков, окей, ќе излеземе, веќе бев од толку многу голема сила бутнат на земја, што мислев дека крово падна врз мене. Пробав да станам, не можев да станам, имаше луѓе врз мене, пискаа сите и само очекував да, не знам, да се угушам или да изгорам таму. Јас влегов во дискотеката, кога стигнавме таму, гужва, пламен, дим, немаше струја и наидов на зид од деца. Тоа беше деца испреплетени едно преко друго, сите без сознание, не дишеа. Додека лежев на земја, ја веќе се бев помирил дека е толку, дека ќе умрам таму. И искрено додека веќе кога беше многу топло, реално се молев да заврши побрзо, затоа што мислев дека кровот е над мене и дека толку е, само ќе се мачам и ќе горам. Замислете во сето тоа син ми, другиот син Кристијан, има влегувано неколку пати. Што вели, мамо, јас имах храброст да влезам, пошто го барав брат ми. Значи, инаку не знам дали би влегол. Вика, јас влегос. Вика, темно, некој ќе те фати за нога. Ти го влечиш надвор. Не гледаш кој е. 2-3 деца да изнесоме, децата млади, тешки, не можеме да ги изнесеме, изгорени, за раката нема месо, сите. Моментот кога сватив дека бучевата се намалува, пискотниците, и дека тежината над мене се намалува, кога сватив дека ги растргат луѓето над мене, само ја протнав левата рака. Колку што можев повисоко за да покажам дека има жив
За моето дете не можев да го најдам. За 500 луѓе еден излаз 2 метра, тоа е убиство. Убиство. Мртви тела на сите страни, преку 13, може 15 деца не ги ни броевме. Додуша не ни можеш да ги броеш во тој момент, едноставно ги обрекавме, ги тражевме деца. Андри, Кристијан. Во меѓувреме жена ми се јави дека ги кажале дека ги одвеле во болница. Се упатив директно, нели, нормално во болница кој еш право одеш на брза помош, тама имаше премногу деца надвор, имаше деца починати на клупи, на земја, внатре беше ходникот полно со деца, едни врз други, крв, исцрнети. Беше општ хаос таму, родители си барат, децава влегуваат, врисоци, плачења. Едноставно катастрофа. Имаше многу лоши слики, страшни слики. Изгорени деца, деца мртви по земјата. Еден страшен гаден мирис, што никогаш не може никој да го забраве. Трупове доле. Децата те така, кои го донесат некој со кола и почнат да викат помош, помогнете да го изнесеме и ја 2-3 помага, изнесеме ги, кои ги носиш унатре у болницата. Просто гледаш, газиш да не сгазиш некој детенце. Чекавме кога на некој начин, да речем се, работите стеши. Ја керкаме од ходник на ходник, од доктор до доктор, со слика од телефон. Вади и прашува дали го се го виделе, дали го знаат, дали е тука. И она доваѓа во период и века, бато, не, бато. Јас суморно викав по син ми, Кристијан се вика. И ми вели, мамо, шо тука? И викам, па како не ми звониш дека ви се телефоните? Знаеш, јас очекував дека што Андре е во болница, дека е добар, нели? И ми вели, мамо, смири се. Смири се. Брат ми не успеав да го спасам. Не ми беше верно. Пак ќе кажам дека не се нервирам за моите лузни, освен за тоа што немам мојата внука. Лузна као лузна, ништо ќе се остане, ама неа не може да вратиме. Нема додирна точка животот претходно и сега. Сега на некој начин нема животот. Градот е многу поразличен од претходно. По сите загуби од последнава деценија, револтот на граѓаните по пожарот во Пулс се прими како последниот крик. И оние кои одлучуваат во парламентот и во владата се согласија дека ова е конечното будење, дека системот бара итна реформа, дека виновниците ќе бидат казнати најбрзо што може, а инспекцијските служби и институциите на системот ќе бидат прочистени од расипаните јаболка. Утре, 16 септември, навршуваат 6 месеци од најцрниот ден за Кочани, трагедијата во така наречената дискотека Пулс, во која скаснаа 62 млади животи во катастрофалниот пожар, а повеќе од 200 беа повредени. Трагедијата во Кочани е резултат на системска слабост, но и неодговорност, порачаа родителите на загинатите деца во дискотеката на смртта. Вистината ќе ја бараме гласно. Секој политичар кој ги штити виновниците треба да одговара, изјавија родителите. Не е доволно да се казнат неколку менаџери. Потребно е да има одговорност и во институциите. Одговорност за оние кои дозволиле клуб без дозвола да работи. Одговорност за инспекторите кои затворале очи. Исходот по 6 месеци обвинети 35 граѓани и 3 фирми. Судење кое што никако не може да започне. Партии кои не сакаат да расправаат за системските проблеми. Пратеници кои во име на верноста кон лидерот ги запоставуваат своите должности кон избирачите. И на крај 13 обвинители кои работеле на случајот Пулс.
но сите заедно, намерно или случајно, пропуштиле да видат одредени докази за одредени луѓе. Додека истражувавме оваа сторија, се појави свиркач, кој ни ги достави токму овие докази. Ноќта по несреќата, властите ќе го обезбедат најважниот материјален доказ – мобилни телефони на таткото и синот, собственици на објектот Пулс. Богатата архива покажува дека сите страни комуницирале без страх дека ќе остават траги кои подоцна може да бидат употребени против нив. Во архивата на преписки идентификувавме разговори помеѓу собствениците и различни инспектори. Во сите разговори, тие му помагаат на газдата на Пулс да го навигира системот без да биде изложен на прогон. Еден таков разговор е оној помеѓу известен Драган Паунов, потпишан како Дацо Ж. УЈП, вработен во регионалната дирекција на управата за јавни приходи во Штип, и Михајло Јованов, синот на собственикот на Пулс, Дејан Јованов Деко. Според содржината, инспекторот прекршил повеќе закони, и прекршочни и кривични, а го прекршил и кодексот на однесување на УЈП, кој што предвидува терминација на работното место и поднесување кривична пријава за злоупотреба на службената должност и примање подароци, односно мито. Дацо Ж., односно Драган Паунов, во неколку наврати му најавува можни инспекции на Михајло. Го подучува како да се прикаже исправен пред инспекторите, која фискална каса да ја вклучи, па дури и го уверува дека кај нив нема да одат. Во една од преписките, тие договараат да се видат, а Михајло за инспекторот Драган и неговиот колега инспекторот Дуле Димитриев носи подароци кои што претходно ги избрале преку Вибер. Нивната последна преписка е на денот на несреќата, на 16 март во 8 часот изутрина. Но потоа Драган Паунов ја избришал пораката. Од доказите што ги обезведивме, произлезе ова и затоа само против овие лица е поднесено обвинение. За УЈП не. Како е можно тоа произлезе од доказите? Потрагата на ИРЛ за тоа кој всушност е Драган Паунов не доведе до нешто неочекувано. Локалниот штипски инспектор Дацо Ж. има мокни роднини. Тој е брат на ВД председателката на Основниот кривичен суд Скопје, Даниела Димовска, судот каде што ќе се одржи и судењето за дискотеката Пулс. Даниела Димовска потекнува од Кочани, а незиното професионално минато, според јавно достапните податоци, е тесно врзано со владеачката партија. Според судските белешки, Димовска се изземала како судика во предметите Талир и Титаник, случај во кој се гонеа функционери од ВМРО ДПМН, затоа што со дел од обвинетите порано била колешка, а како што навела, често се среќавале и на слави. Газдите постојано биле во комуникација и со началници и командири од МВР, а дел од нив биле редовни гости таму. Се поставува прашањето како на овие позиции биле бирани раководни лица или инспектори, а истовремено со својот личен пример и авторитет во заедницата промовирале недоверба во важноста на прописите, бидејќи и самите бројни вечери присуствувале таму. Ќе имаме успешна и правечна постапка и постапување ако нема надворешни влијанија од времето на бесплатна пејачка и пијачка, бидејќи не е никаква тајна дека овој објект бил попатна станица на секој предизборен политички караван. Но, поставеноста на обвинителниот акт мене не ме охрабрува дека ова ќе добие брз правен епилог, бидејќи се измешани токму категории на лица со самата трагедија и настан, кои биле некогаш длабоко поврзани токму со тоа караванско движење на нашите политичари. Тие престојувале таму. Тие многу добро знаеле, сите знаеле дека таа дискотека е диво градба.
Обвинителниот акт има 166 страници. Предложени се 283 оштетени сведоци за сослушување и дури 1440 докази. Сите обвинети се товарат за идентично дело, а тоа е најтешкото што го предвидува кривичниот законник во ваков случај. Тешки дела против општата сигурност. Дел од обвинението е прилично проблематичен за службените лица и за нивниот допринос во настанувањето на трагичната последица со ваква квалификација на кривично дело. Едноставно речено, не можете вие да доведете во никаква врска ниту спрега действија на градоначелник од 2012 година со ваква последица во 2025 година. Освен пропустот да се гонат лица за кои постојат докази за системски злоупотреби, се јавува и вториот проблем – партиите и пратениците. Се случија измените на кривичниот законник, ниту најавени од владата, ниту побарани од Европската Унија, со кој се избриша член кој се однесуваше на злоупотреба на службената положба и овластувања кај функционерите. Се протурка со европско знаменце, 20 на екс-функционери се спасија барем од 5-годишни затворски казни кои им следуваа за делото кое веќе не постоеше. Ниту имало пазар со ВМРО ДПМН околу уставните измени, ниту пак измените на кривичниот законник. Значат амнестија и помилување, уверува премиерот Димитар Ковачевски. Дел од обвинителите кои работеа на овој предмет ни потврдија дека одлуката да се оди со едно идентично дело за сите осомничени направило сериозен раздор помеѓу нив. Некои сметале дека осомничените службеници треба да се товарат и за делото несовесно работење, односно пропуштање должен надзор. И ова е прв голем случај кој што ги покажува директните штети врз квалитетот на правдата од носењето на измените на кривичниот законник. Поради тоа што новите казни стануваат ниски, овие лица не може да бидат држани долго во притвор, не може да им се одземаат пасошите и многу е веројатно дека ќе добијат условни или минимални казни. А додека да дојде судењето, непречено може да се движат и да влијаат на сведоците и постапката. Како што почнало, не верувам дека ќе има брз исход и брза правна разрешница. И тоа реално на луѓето треба и да им се каже. На овие роднини и најблиски членови на семејството на жртвите, подобро е сега да им го кажете. Прво сите се во еден обвинителен акт. Ако продолжи така, друго не сите не офатени според мене. Ова може да трае процеси 20 години. Верувајте дека половина од нас родителите до тогаш нема ни да бидат живи. Јас сакам да имам надеж, но гледајќи историјата на оваа држава, надеж згаснува. Сакам да кажам дека немам никаква надеж. Животот во Кочани за никого повеќе нема да биде ист. Семејствата на загинатите и повредените од пожарот се оставени сами, без државната грижа и поддршка што треба да ја обезбеди една социјална држава по вакви трагедии. Последните 6 месеци Кочани беше спомнуван на владени седници само 8 пати. За прогласување на денови на жалост, организација на погребите на жртвите, отворање на Пониква како центар за рехабилитација и издвојување средства за сместување на блиските додека повредените беа лекувани во странство. Но каква било друга финансиска поддршка изостана, иако во претходни случаи имало ваква пракса. Последно, по пожарот во модуларната болница во Тетово, на владена седница била донесена одлука за финансиска помош. Има многу тешко повредени. Со тие исто коментари, они ќе продолжат да живеат, да, ќе продолжат да живеат, ама нема да ја биде исти животот никогаш. Затоа што има деца со млади, а има ампутирани со прсти, уши, лицето е оштетено 90%. Како на тоа дете ќе му продолжи животот, нема да му биде исти сигурно. Секој не погазу, секој не уништу. Немаме држава, немаме власт, ништо немам.
Животот во Македонија за никого нема да може да биде ист, само полош. Затоа што диалозите помеѓу собствениците на Пулс и инспекторите од Кочани и Штип не се само нешто што сите го знаеме, или нешто што секаде се случува. Случајот исцртува слика за неуспехот на системот и злоупотребата на властувањето од сите вклучени во надзорот. Македонија и покрај огромниот број на масовни трагедии кои можеле да бидат спречени, и по најстравотната од сите, Кочани, се втемелува безнадежно како земја во која владее колективен морален компромис. Ова не е само сторија за неколку мали и маргинални инспектори од провинцијата, туку доказ дека Македонија и сите ние во неа знаеме дека нештата се отидени предалеку. Но сите сме дел од компромисот.